Почитувани, добро не дојдовте во најновото издание на емисијата Корнер. Емисија посветена на сето оно што се случува на 22-то светско фудбалско првенство во Катар. Јас сум Мики Виденович, во име на спортската редакција, уште еднаш ќе ви посакам добре дојде и веднаш ќе преминеме на работа. Вчера се одигра последните осмина финални предпоследните осми на финални дуели, бидејќи денеска се последните. Вчера го дознавме третиот четврт финален пар. Предходно, двата пара, Англија-Франција и Холандија-Аргентина, од синоќа на овие четири екипи, четири селекции, им се приклучија Хрватска и Бразил. Одеме поред што се случуваше вчера. Прв надпревар вчера, Јапонија, Хрватска. Интересен надпревар. 43-та минута на асистенција на Јошида, Маеда и Гоноси му носи водство на јапонците. Јапонците поведоа со 1:0. Меѓутоа, во второто полувреме, хрватите уфрлија малце во друга брзина, не му дозволија на јапонците да трчаат, тоа што и вчера го говоревме, па во 55-та минута Перишич постигна гол за 1-1. Тајм-аут-мал. Со овој постигнат гол, Перишич стана, мене ми се чини, трет или четврти играч кој постигнал гол на три светски првенства едно по друго. Чисто да се знае. Исто така, по број на постигнати голови и асистенции, Перишич е меѓу во дечките, заедно со Меси, со Мбапе и така натаму и така натаму. Значи, да нема некој недоразбирање и некој дилеми. Перешич изравни на 1-1 на асистенција на Ловрен, меѓутоа над преворот заврши 1-1. Се игра продолжетоци. Во продолжетоците хрватите без Лука Модрич, кој беше заменет поради замор и нормално да се чува евентуално за понатаму. И регуларните 120 минути завршија 1-1. И се помина на пуцање пенали. Удари од 11 метра. Први пуца јапонците. Шутираше Минамино. А Дубравко... секој ќе ви се блокира мозокот, знаете како е тоа. Ливаковиќ го одбрани ударот на Минамино и донесе психолошка предност на својот тим. Вториот пенал, од првиот пенал за хрватите, сега ќе видиме, првиот пенал за хрватите го пуцаше Влашич и погоди. Чисто информативно, Влашич е роден брат на Бланка Влашич, скокачката позната хрватска во скок во височина. Влашич му носи предност на хрватите од 0-1, барем кај пеналите. Втор пенал за јапонците, шутира Митома, Ливаковиќ брани. Значи не е промашен, брани Ливаковиќ. Вториот пенал за Хрватска го пуца Брозовиќ и Хрватска поведува со 0:2. Третиот пенал за јапонците го пуца Асано и намалува на 1:2. Мала надеж за јапонците им даде Ливаја, кој го промаши пеналот и остана 1:2. Четврта серија пенали, шутира Јошида, Ливаковиќ брани. Четврти пенал за Хрватска, пуцаше Пашалич, погоди и тоа значеше дека Хрватска оди понатаму по подоброто изведување на пеналите. Секоја чест, што да кажеме.
Меѓутоа, јапонците покажаа стил, покажаа став, не само на теренот, па и на трибините. Сигурно го знаете податокот, не се сеќам дали ви кажав, после секој надпревар јапонците ја чистат трибината каде што се. Значи, собираат се то ѓубре, оние грицки и такмите работи, сокчиња, книшки, бомбонички, сето го собираат ѓубрето, ја чистат трибината максимално. Big like. На теренот, во соблекувалната, исто така, фудбалерите си ја чистат соблекувалната, го собираат сето ѓубре, уште еден big like. Селекторот на Јапонија, синоќа, кога заврши надпреварот, отиде на страната каде што беа јапонските навивачи и во стилот на јапонците, на самураите, ги одпоздрави со длабок наклон, знаете како е она? Ај! Секоја чест, човекот знае како да им се одолжи на навивачите кои што го бодрат својот национален тим. Немаа среќа едноставно јапонците. Не наметна, односно хрватите не им дозволија во второто полувреме да наметнат свој стил на игра со многу трчање. Нема таму многу техника, меѓутоа со многу трчање, многу борбеност, многу желба за победа, јапонците далеко стигнаа на ова светско првенство. Тоа што се однесува до првиот надпревар вчера. Океј, вториот надпревар вчера беше надпреварот Бразил, Јужна Кореја. Патем речено, ајде да се пофалам. Му реков ја вчера на моиве колеги тука, на пенали ќе биде Хрватска. Вториот надпревар, Бразил, Јужна Кореја, меѓутоа малку изненадувачки. Не е изненадувачка победата на Бразил. Изненадувачки се четирите гола во првото полувреме кои што ги дадоа бразилците. Бразилците ги тепаа јужнокорејците со нивен камен. Многу трчаа. И ги натрчаа корејците. Корејците едноставно не очекуваа таква тактика и едноставно не можеа против многу подобро технички подкованиот противник. Што се однесува до стрелците, седма минута, Винисија Жуниор, на асистенција на Неймар, рековме Неймар ке игра. Габриел Жесус нема да игра, бидејќи заработи сериозна повреда, ке паузира едно 12, но превари му предвидува ново дресот на Арсенал. На 2-0 зголеми Неймар од пенал. Мене ми се чини Ришарлисон беше соборен. На 3-0 зголеми токму Ришарлисон во 29-та минута на асистенција на Тиаго Силва. Значи, од 7 до 29-та за 22 минути Бразил водеше 3-0. Конечните 4-0 во првото полувреме ги постави пакета, или како што го нарекуваат пакета, на асистенција на Винисиус Жуниор. Е, сега, второто полувреме им припадна на корејците, но залудно. Единствено Пајк Сен Хо во 76-та постигна, ете, каков таков гол за, што знам, задоволство на корејците и конечни 4-1. Секоја чест и за корејците, исто како и за јапонците, далеко стигна на ова светско првенство. Може би никој не очекуваше Јапонија и Кореја да стигна така далеко, меѓутоа тие покажаа дека со тимска игра, со борбеност, со многу трчање, можете, што знам, да си победите кого сакате, нели? Тоа е така. Една информација кога станува збор за бразилската фудбалска репрезентација, именно Неймар собори еден интересен рекорд. Голот што го постигнал пенал, за него беше гол на трет мундијал поред, па влезе во одбрано друштво на покрај најголемиот, нели, кралот на фудбалот Пеле, кој има и три светски титули, и Роналдо Назарио, дали има, не овој Кристијано.
Неймар инако се повреди на првиот натпар на светското првенство против Србија, не настапи на останатите два, меѓутоа, како што рече самиот, и на Штеки ке играше ако требаше и ако имаше, ако беше, имаше потреба да биде на Штеки, ке го одиграше надпреварот за пласман во четвртфиналето. И сега кога сме ке Пеле, бразилците оваа победа му ја посветија токму на нивната легенда Пеле, кој е хоспитализиран, има респираторни проблеми и најавија дека ќе играат самба се до крајот на светското првенство и ќе се обидат да ја освојат титулата светски првак во чест на Пеле. Почита респектот на највисоко можно ниво. Што да ви кажам? Значи, третиот четвртфинален пар, кој што ќе игра на 9 декември, во петок, е Хрватска-Бразил. Добро. Во петок од 16 часов Хрватска-Бразил, од 20 часов Холандија-Аргентина. Во недела, во сабота, пардон, 10 декември, од 16 часот ќе играат денешните победници на двете средби, а од 20 часот ќе играат Англија и Франција. Е, денешни и доаѓаме до денешните парови. Од 16 часот Мароко, Шпанија. Луис Енрике, што знам? Според мене направи многу киксови кога се обидува да ја подмлади репрезентацијата, меѓутоа на тие младите некако не им даде поддршка со малку повозрасните. Ворете подмладувањето. Меѓутоа, еве, една од грешките може би е тоа што не го зеде Дехеа во репрезентацијата. Меѓутоа, еве, сега ќе ви кажам како тој се фали. Ерике додаде дека Шпанија има три добри голмани. Првиот Унаи Симон, Роберто Санчез и Давид Раджа. Искрен ке бидам, појма немам кој каде брани. Наводно Давид Дегеа не бил во добра надпреварувачка форма. Очигледно дека Луис Енрике е кратко глед и пак ќе речам не ги мириса оние од Реал, бидејќи тој е член екс на Барса и се обидува некако да ги протурка на мала врата овие просечните од Барселона, нека ми простат навивачите на Барса, меѓутоа така е. Сега ги споредуваат овие тројца со еден Дехеа, кој што брани во Манчестер, на кого може би не му цутат рози, но да не е Дехеа, Манчестер може би сега ќе играше не во Чемпионшипот, кој знае која лига подол. А Дехеа е најдобриот, значи најјаката карика во Юнайтед. Е, сега тоа не е то доволно добро за Луис Енрике. Интересно е што откриваат медиумите дека Луис Енрике побарал од фудбалерите кои што играат во репрезентацијата на првиот собир на репрезентацијата да дојдат со испуцани и шутирани најмалку 1000 пенали. Затоа што Луис Енрике очекува дека во овие завршно, во оваа завршна фаза ќе се пуцаат пенали, а тоа може да се случи уште вечер. Зошто? Затоа што има многу фудбалери во репрезентацијата на Мароко кои што се исклучително познати. Хакими, например, потекнува од Мадрид. Меѓутоа тој го одби шпанскиот дрес за да игра за Мароко. Јасин Боно, голманот на Мароко, и е одлично познат на шпанската јавност, бидејќи брани во Севилја. И редица други фудбалери кои што играат во фудбалска Европа. Меѓутоа, мароканците немаат некој млад состав, но немаат ниту возрасен состав. Во апсолутна зрелост е нивниот состав. И
što je ušte pojako, igra timski. Каде е проблемот кај шпанците, според мене? Проблемот е во фактот што има голем број на млади фудбалери, желни за докажување и во една таква ситуација забораваат дека тие се само еден од 10-те фудбалери кои што трчаат по топката. 11-ти од голманот стои таму, назад, меѓутоа овие 10 фудбалери треба да играат како еден, да дишат како еден, да играат тимски, па не е битно кој ќе даде гол, битно е да се даде гол. А кој ќе го даде, најмала работа. Бидејќи, ако така гледаме, дали овој, дали оној, овој ќе сгреши, после овој ќе рече, нема да дам више топката, што тој сам, дај му, он само че оде че пуца, па овој ќе сгреши и од некоја грешка, кога не ги користите вашите шанси, противникот на спротивната страна ќе си даде гол. Така, нели? Вториот надпревар денеска од 20 часот Португалија, Швајцарија. Искрен ќе бидам и овде ми мирисаат пенали. Зошто? Португалците и натаму се крстат во оние старци нивни легенди, искусни фудбалери. Бруно Фернандеш, Кристијано Роналдо и останатите. Меѓутоа, една интересна анкета направија португалците со прашање, се карикира, може би ќе го сгреша, може би не е баш така, ама во таа конотација, треба ли Кристијано Роналдо да игра во првиот тим на Португалија? 70% од анкетираните рекле не. Меѓутоа, кога ќе ја согледате вистината, Кристијано Роналдо не е во надпреварувачка форма. Значи, не играше за Манчестер. Кристијано Роналдо не е веќе оној стариот, го газат годините. Има отскок добар, меѓутоа некако шутот му затајува. Не е толку прецизен од слободни удари, не му се толку силни ударите и така натаму и така натаму. И трето, најважно, веќе не, ја нема онаа брзина што имаше пред 5-6 години. Па да го претрча противникот и такмите работи. Избегнува и натаму дриблинзи, што исто така опасно. Значи, добија топка, ако има шанса да оде еден на еден и да го претрча во ред, ако не, делиме топка, на тие дајме. Од друга страна пак, и швајцарците имат многу возрастни во тимот, многу искусни. Меѓутоа, швајцарците некако ми се по-компактна екипа. Значи, ако гледаме како тим, швајцарците имаат блага предност. Меѓутоа, европските бразилци пак, од друга страна, се многу подобро технички подковани и имаат играчи од потег. Баш ги спомнав Бруно Фернандеш, Кристијано Роналдо, може би затоа игра. Бидејќи селекторот се надева дека може да го реши на преврот со еден единствен потег. Еден единствен одлично изведен скок и удар со глава, знаеме како водскок има Кристијано и такви ми те работи. Е, тоа е оно што ќе се случува денеска. Значи, ќе повторам, од 16 часот Мароко-Шпанија, од 20 часот Португалија-Швајцарија. Утре среда, 7 декември, пауза на првенството, ќе одмараат репрезентациите. Четврток, 8 декември, празник, не се работи. Пауза на првенството. Е, следниот надпревар на светското првенство ќе биде во петок на 9 декември. Веќе ви кажав, од 16 часот ќе играат Хрватска, Бразил, од 20 часот Холандија и Аргентина. Тоа зборувам за тамо некаде петок. И сега што друго да ви кажам? Друго да ви кажам дека утре ќе направиме рекапитулар на стореното до сега, од почеток до сега, и мала најава за тоа што допрва не очекува, ако се помине четвртфиналната рунда, кој со кого, кога се надпреварите, и така натаму, и така натаму. Во име на спортската редакција на КТВ телевизија, останете им во добро здравје, со добра мисла и уживајте во фудбалските надпревари од светското фудбалско првенство во Катар.